Имам големо задоволство што денеска заедно со министерот во владата Зорица Апостолска, со градоначалникот на Охрид сме во посета на ЛТХ Леарница Охрид. Благодарам на менаџментот за можноста денеска да се сретнеме, да поразговараме за состојбите, за идните планови на оваа компанија. Навистина ми е задоволство што имаме компании кои што се, би рекол, гордост и на градот и на државата, компании кои што и во овие моменти инвестираат, работат, благодарение и на добрите бизнис политики кои што ги има владата. Денеска токму заради тоа и разговаравме колку е важно партнерството помеѓу бизнис заедницата и владата, помеѓу работодавачите, работниците и владата, и мислам дека тоа партнерство дава резултати. Така да, успешно е тоа што нудиме финансиска поддршка за развој во делот на производството. Таа можност ја користи и ЛТХ Леарница Охрид. Денеска не информираа за нивните развојни планови во делот на градба на нови капацитети, набавка на нови машини, се со цел да и се зголеми производството, меѓутоа се зголеми и бројот на вработени. Некаде очекувањата се дека според овој план ќе имаме дополнителни 58 вработувања, што ќе ја надмине и бројката од 500 вработени. Секако тоа е многу значајно, не само за Охрид, туку генерално и за државата. Така да, ова нека биде поттик и за сите стопански субјекти да ги искористат добрите бизнис политики од страна на владата и заеднички, низ еден партнерски однос, да си помогнеме едните на другите и во делот на развојот на бизнисот, меѓутоа и во делот и напредокот и економскиот развој на Република Северна Македонија.